Ја започнавме политичката кампања за следните локални избори за општина Прилеп. Левица за овие избори, како впрочем и за сите претходни, во својата програма предвидува нормални инфраструктурни проекти, нормални комунални решенија кои му се потребни на жителите на општина Прилеп. Се надеваме дека по бројност за овие локални избори ќе го надминеме максимумот кој што можеме да го постигнеме, за да воспоставиме еден соодветен баланс во Советот на општина Прилеп како критичка опозиција. Се надевам дека ќе бидеме вистински коректор на локалната власт во реализација на изборната програма за добробит на сите жители на општина Прилеп. Во суштина, Левица за овие избори не нуди никакви брда и долини на жителите на Прилеп, нуди едни вообичаени нормални проекти кои му се потребни за нормално функционирање на обичниот жител, така да не би сакале да се фалиме со решавање на инфраструктурата, тоа е елементарна работа која што ниедна локална власт не смее да ја злоупотребува, затоа што се реализираат проекти од парите на граѓаните и треба да бидат за добробит на граѓаните. Ги повикувам и жителите на Прилеп да ја поддржат Левица за следниве локални избори, за да би можеле во Советот на општина Прилеп да бидат вистинска борба, вистински критики и подобрување и вистински коректор на локалните власти. Досегашната слика во Советот е црно-бела, впрочем, како што знаат сите сограѓани, да ја разбиеме таа монотонија и да воведеме малце свежина. За овие избори имаме доволен број на советнички листи. Сметам дека и повикувам на што помасовна поддршка на сите од нив, но сметаме дека Левица како една од поголемите, односно како трета политичка партија на власт, која што учествува во овие избори, е вистинскиот коректор на сите останати. Претходно црно-белиот свет да го разбиеме и да воведеме малце корективност во работењето на локалната самоуправа.